Од Ламборгини пристигнува нова 14-та верзија на Хуракан. Наречена е Техника и е фантастична комбинација за максимум задоволство. Изведена е од основната Ево верзија со погон на задните тркала, која е облагородена со бројни нешта од поскапите модели. Прво се забележува изгледот на предниот дел, кој е налик на ултимативниот Сиан, а деталниот поглед ќе открие и други стилски елементи од ексклузивните серии на куќата. Она што не се гледа е 640 коњски силниот агрегат од тркачкиот Хуракан СТО, чиј ревидиран издувен систем со шестоаголни цевки испорачува атрактивна звучна подлога за кревање на адреналинот. Покриен е со поклопец од карбон, задното стакло вертикално е интегрирано, а дизајнерите нашле време и за нов спојлер, браник и дифузор. Ваквиот Хуракан ќе ја фати стотката за 3,2 секунди, но уште побрзо ќе помине низ свиоците заради управливата задна оска и новиот систем за контрола на динамиката. Оние кои ќе сакаат да го испробаат на патека ќе можат да го добијат со олеснети панели на вратите и тркачки безбедносни појаси. Цената не е позната, а првите примероци ќе се појават пред крајот на годинава.